Започна да се реновира железничкото депо Лисиче на Македонски железници Транспорт. Се очекува за една година реконструкцијата на халата и работилницата за шински возила и дизел локомотиви да бидат завршени. По 43 години откако е направено, ова е прва интервенција за модернизација на железничкото депо, со која ќе се овозможи значајно подобрување на условите за работа и ефикасност во одржување на железничките возни средства. Директорот на Македонски железници Транспорт Никола Костов истакна дека реновирањето на железничкото депо е третиот проект од проектите на Владата на Република Македонија за обнова на железничкиот парк. Значи, овие хали за прв пат или од самиот почеток на градбата, од пред 43 години, значи, за прв пат вршиме една модернизација, едни стандарди, едни услови кои што ќе изискуваат едни можности за едно нормално, функционално, едни стандарди за сервисирањето на возилата, а сигурно дека тоа ќе биде од добробит на Македонски железници и од добробит на вработените во Македонски железници. Реконструкцијата на железничкото депо ќе чини околу 2 милиони евра кои се обезбедени преку Европската банка за обнова и развој. Покрај обновата на железничкото депо, во делот на модернизацијата на железничкиот сообраќај набавени се и 150 товарни вагони и шест патнички возови, а во тек е и купувањето на три електролокомотиви.